Морталитетот во Македонија зголемен за 3,8% во однос на 2014 година, според податоците на Државниот завод за статистика во Република Македонија. Бројот на умрените лица е зголемен за 3,8% во однос на претходната година, изнесува 20.461 умрено лице. Поголем број се од машки пол, и тоа 10.562 или 51,6% од вкупно умрените лица. Според месецот на смртта, најголем број на случаи се регистрирани во јануари. Просечната возраст кај умрените од машки пол изнесува 70 години, односно 75 години кај лицата од женски пол, или за 4,7 години повисока просечна возраст се бележи кај жените. Како и во минатите години, најголемо учество имаат умрените лица од болести на циркулаторниот систем. Само во Берово и Делчево се по 174, во Виница 117, Зрновци 34, во Кочани 378, Карбинци 58, Македонска Каменица 74, Пехчево 70, Пробиштип 164, Чешиново, Облешево 97 и Штип како најголема општина на истокот 477. Или 1817 е бројот на починати лица од Источна Македонија минатата година.